Добро утро и добродојавте во уште едно издание на Формула 1 на македонски. Овој пат со вас краток осврт за големата награда на Јапонија која се возеше утрово, која донесе шеста поред титула за AMG Мерцедес кај конструкторите во Формула 1, еден потфат кој навистина ретко се случува во историјата на Формула 1, сосема заслужено би рекол за Мерцедес шеста титула кај конструкторите. Особено тоа што во првиот дел од оваа сезона има апсолутна доминација, додека во вториот дел од сезоната Ферари се разбуди, гледаме дека шеста трка поред веќе се навистина компетитивни. Видовме дека рано утрово во 3 часот квалификациите кои се одржаа поради оној тајфун кој го зафати Јапан и целата јапонска област, мора квалификациите да бидат поместени непосредно пред трката неколку часови. Видовме Ферари 1-2 го заклучи првиот ред, меѓутоа очајнички лош старт денеска за Ферари, нешто што е навистина силна страна на тимот на Ферари, тоа се добрите стартови кои ги имаат на самиот почеток на секоја трка и нивната екстремна брзина на правците. Меѓутоа видовме и Себастијан Фетел направи една мала грешка тука при самиот старт, која што потоа го оневозможи да има добар старт. Веднаш беше престигнат од Валтери Ботас кој стартуваше трети, меѓутоа на стартната целната рамнина беше веднаш позади него, беше престигнат делумно и од Луис Хамилтон. Тука се замеша малку и Макс Верстапен, меѓутоа Чарлс Леклерк буквално го изфрли Макс Верстапен од игра со едно буткање, би рекол, спрема лево, значи го изфрли од игра Макс Верстапен, кој потоа успеа да се врати на патеката, меѓутоа беше меѓу последните болиди, а Чарлс Леклерк заработи оштетено предно крило со кое успеа да изврти 4 круга, меѓутоа круг во круг неговиот болид постојано губеше делови од аеродинамиката, особено од предното крило. Видовме дека го изгуби и предниот лев ретровизор, при што мораше да влезе во пит, мораше тоа предно крило да се промени, веќе беше и опасно за другите водачи. Видовме како парчиња од тоа предно крило летаат од болидот на Леклерк спрема болидот на Хамилтон, и во позадина мислам дека во тој момент беше и Карлос Саинц од Мекларен. Поинтересниот старт би рекол, уште еден инцидент имавме помеѓу Албон и Норис, каде што Албон длабоко влезе после стартот на целата рамнина во првиот свиок да го престигне Ландо Норис и буквално го извали и него од игра, па Ландо Норис тука малку заглави потребниот дел, односно се извинувам, тоа не беше после стартот на целата рамнина, туку последниот свиок пред стартот на целата рамнина, оној дупол свиок, она мала змија. Па тука имаше мал инцидент помеѓу нив двајца, па Ландо Норис мораше да ја промени својата стратегија и влезе во пит. Тука потоа се изгуби Ландо Норис. Во остатокот од трката возеше целиот поголемиот дел во средешницата. Видовме интересни дуели во средешницата помеѓу Торо Росо, помеѓу Хас, Racing Point, кој за жал Серхио Перес во последен круг беше собран од Гасли од Торо Росо. Чарлс Леклерк потоа со обратна стратегија не успеа некако да се врати во трка, иако имаше неколку феноменални пристигнувања од негова страна. Успеа сепак на крај да се избори за шестото место, меѓутоа во моментов имаме истрага и најверојатно ќе заврши некоја позиција подолу, доколку заработи некоја казна за инцидентот кој го предизвика со Верстапен. Сепак според мене малку надвор од линијата на дозволеното, преагресивно беше тоа, буквално буткање во лево од страна на Леклерк спрема Верстапен. Во друга смисла интересно ќе беше да се видат како ќе се развија стратегиите, доколку немаше инцидент на самиот почеток. Би рекол дека почетокот буквално ја одлучи целата трка. Иако Сузука е патека која има брзи свиоци и доста голем правец, сепак е тешка за претекнување дури и со ДРС помагалото, но доколку болидот напред е еднакво компетитивен колку и тој позади, така што после првата третина од трката би рекол дека пливавме во едни мирни води, во една вообичаена Формула 1 трка. На крајот имавме мало возбудување со тоа што Хамилтон после неговиот питстоп соби да го престигне Фетел, меѓутоа не успеа. Фетел на крајот сепак втора позиција. Ова требаше да биде голема победа за Ферари, меѓутоа Валтери Ботас умешно со добар старт се извозе без една грешка да направи низ целата трка. Заслужено си ја победи оваа трка и AMG Мерцедес заслужено по шести пат во низа шампиони кај конструкторите. Ни преостануваат 3 трки до крајот, односно 4 трки до крајот.
очекувам интересна борба. Сега кога Мерцедес го освои шампионатот, мислам дека ќе бидат уште поагресивни во самите трки кои следат. Ферари има многу што да докаже. Ферари сврте друг лист во вторава половина од сезоната и мислам дека ќе ги искористат овие неколку успени трки да земат залет за 2020. Се уште е борбата во средината актуелна помеѓу Рено, Мекларен, Racing Point. Очекувам и тоа исто така да биде многу интересно во следните трки, така што останете со каналот Формула 1 на македонски. Овој период следниот ќе направиме неколку трки, неколку видеа кои не се поврзани директно со трки, повторно ќе имаме некои технички анализи, повторно ќе имаме некои интересни видеа. Така што, доколку се допаѓа каналот, ве молам за лайк, шер, subscribe и се гледаме во некоја следна прилика. Поздрав!